Знам се, добрата нова вида. Во Скопје Сити Мул се одржува нова забавна игра, во која што може секој да се пријави само ако има 18 години и има сметка која што изнесува најмалку 300 динари. Има 4 игри и тој што ги освои сите поени е победник и освоила карта за финалето на светското првенство во Русија. Првата игра е футбол-гол. Цел е да се вметне футболската топка во целта со удар со нога. Втората игра е прецизен погодок. Цел е да се вметне футболската топка во еден од отворите во голот со удар со нога. Третата игра е футбол-билјард. Цел е да се победи противникот со шутирање на сите топки во противничкиот гол, освен топката со број 8 и белата топка. А последната игра е игра флипер-футбол. Цел е да се вметне топчето во противничкиот гол.